Социјалните мрежи, а најмногу Фейсбук, и понатаму се местата каде што најмногу се злоупотребуваат личните податоци, и тоа најзастапено е кај младите лица. Ова беше констатирано на обуката која во Делчево ја спроведе Дирекцијата за заштита на личните податоци. Целна група беше невладиниот сектор, поточно младинските општински центри, а главна цел нивно поврзување и едукација за работата на дирекцијата, надлежностите и сѐ она што го опфаќа Законот за заштита на личните податоци. Дефинитивно тоа се социјалните мрежи. Фейсбук, Твитер, Инстаграм, како така попознати кај нас, меѓутоа дефинитивно Фейсбук е една од главните мрежи каде што најмногу се злоупотребуваат личните податоци и најмногу претставки до дирекцијата имаат дојдено баш за оваа мрежа. Апелот од дирекцијата кон младите беше внимателност при објавувањето на своите лични податоци на социјалните мрежи, а тука спаѓаат и фотографиите. Дефинитивно внимавајте како ги заштитувате своите лични податоци, пред сѐ што поставувате на Фейсбук. Еднаш објавено на Фейсбук останува достапно за секогаш, без разлика дали вие ќе го избришете во еден момент, меѓутоа тоа останува во базата. Внимавајте, значи, кои сѐ ставате за пријатели да ви бидат, затоа што не ви се сите пријатели. Вакви работилници на тема заштита на личните податоци од страна на дирекцијата се планирани да се спроведат уште во 12 града низ државата.